Речиси 21.000 вработени во приватниот сектор не зеле плата за април, вели статистиката на УJП. Ова се податоци кои се обработени во најкраток можен период. Доколку обработката започнеше малку порано, веројатно овој број ќе беше поголем. Дообјаснуваат од УJП. Негативната состојба ја потврдуваат и од Организацијата на работодавачи, од каде велат дека простор за загриженост има многу. Тоа се должи на проблемите со вирусот, со губењето на партнерите, со намали обем на работа, особено тука проблеми имаат компаниите кои воопшто не работат. Колку од нив би останали понатаму, колку би ова само краткотрајно траело, тоа не можеме да ви кажеме, но според нашите анкети загрозени се работни места за некаде 40.000 работници. Од друга страна, наместо 21.000, во изјава за медиумите, дополнителната министерка за финансии тврди дека во реалниот сектор плата за април не добиле 30.456 работници. Контрадикторноста на двата податоци загрижувачката состојба секако ја трансформираат во проблем, бидејќи се повеќе компании имаат сметки кои се во длабока кома, зашто пари таму одамна не се видени. Во меѓувреме, од УJП потврдуваат дека заклучно со вчера, за април до нив стигнале над 5000 барања помалку пресметки за плати во однос на јануари. Станува збор за фирми и самостојни вршители на дејност, нешто кое упатува дека лошото веројатно претстои.